Денеска сме тука во Штип на Универзитетот Гоце Делчев, нашите драги домаќини, да промовираме нов инструмент на Фондот за иновации и технолошки развој, иновативни ваучери, кои што ќе бидат наменети за компаниите кои што ќе сакаат во својата работа, во своите истражувачки активности да ангажираат кадар од академската заедница. Мене ми е навистина задоволство што можам токму тука во Штип да биде првиот град од каде што ќе почне промоцијата на новиот инструмент, кој што ќе го предложиме на владата за усвојување формално и очекувам веќе со почетокот на наредната година, календарска, да можеме да го објавиме првиот повик. Посебно ми е драго заради фактот што пред некаде 9 месеци прв пат го најавивме како можност низ една дебата која што имавме токму тука. Нови универзитет, дававме наше ветување дека ќе сториме се за да може да се подготви да се обезбедат финансиски средства за ваков еден формален ангажман на академската заедница во реалниот сектор. И еве денес имаме конкретен продукт кој што ќе го презентираме, секако во форма на предлог. Многу е важно денес да го чуеме мислењето на академската заедница, бидејќи тие ќе бидат корисници на новие средства. Сите корисни предлози, конкретни предлози ќе ги вградиме во нашиот предлог и како што кажав, очекувам до крајот на годината процедурата во рамки на владата да заврши и веќе со почетокот на наредната година првиот јавен повик да биде објавен. Инаку иновативните ваучери, како што споменав, ќе бидат наменети за компаниите, меѓутоа првенствено за ангажирање на луѓе од академската заедница. Станува збор за поединечни ваучери во вредност до 500.000 денари. Формално како корисници ќе бидат факултетите, односно универзитетите, меѓутоа, повторно кажувам, значи, крајни корисници, односно приматели на средствата, ќе бидат ангажирани луѓе од професорската фела. Ова е еден од начините како сакаме да поттикнеме истражувачкиот капацитет во оваа држава кој што несомнено е голем и формално се вклучи во поттикнување на економскиот раст. Постојат ли во предлозите до сега одредени критериуми веќе или нешто што ќе биде? Има. Денеска ќе ги презентираме критериумите. Како што кажа, станува збор сепак за предлог кој што го изработија колегите во соработка со МАНУ. Меѓутоа, овој предлог денеска ќе го презентираме, како што кажа, како предлог, за да ги слушнеме мислењето и на тие што треба да ги користат средствата и низ еден партиципативен процес да стигнеме до финални критериуми за користење на овие пари. Процесот е релативно едноставен. Постапката за користење е релативно едноставна, меѓутоа повторно кажувам, тоа што ние го замислуваме како едноставно, сакаме да го презентираме, да го слушнеме гласот на академската заедница и стигнеме до конечен предлог. За најнапред да кажам добро дојдовте на директорот на Фондот за иновации господин Десподовски на универзитетот. Тоа е што викат добро виден гостин на нашиот универзитет. Имаме добра соработка со Фондот за иновации и мислам дека ова програма која се предлага да се биде промовирана како програма е исклучително значен инструмент во поглед на трансферот на знаењето од академијата кон стопанството и мислам дека не само таму и мислам дека може значи да придонесе во застраснувањето на материјалната база на професорите, односно да изголеми нивните приходи, бидејќи тоа е исклучително важен сегмент во делот на тоа ако сакате квалитетно образование, ако сакате истражување, ако сакате професори кои се независни, автономни, кои креираат јавно мислење кое е независно од било која да кажем артикулација. Затоа мислам дека ваквите активности треба се подржат во насока на тоа да се максимално подржи оваа идеја на фондот кој води кон подобро утре за професорите кои имаат креативност и кои имаат можности, кои имаат знаење, кои знаат да направат бизнис заедно со стопанството и мислам дека е исклучително важна поддршка на конекцијата меѓу стопанството и она што значи академија и мислам дека е права работа на фондот ова што го промовира. Благодарам.